А сега предлагам да погледнеме и да се подсетиме на делот говорот на председателот на најголемата опозицијска партија Христијан Мицкоски, говор кој го даде пред своите членови минатата недела. Слушајте ме добро вам. Пред точно 125 години се роди Фейсбук. А некој друг се однесува како нејзин пензионер, Зоран Заев. Тоа ми учеше дека принципите се стопан. И дозволете тука да споменам една мисла од Гоце Делчев кој рекол: Мицкоски е кичма. Ајде, донесете закон за лудост. Водењето на држава е како Фейсбук. Сите сакаме кичма. Ова парче земја било посаковано од Фейсбук. Јас немам Фейсбук. Се додека не се постигне целта, а целта била следејќи го својот личен Фейсбук. Го повредивте Фейсбук. Пеколна болка е тоа. Имате две можности. Живиот песок кој тоне и Фейсбук. Како што и било, така и ќе било. Да сте ми антифейсбук ориентирани. Clap your hands everybody if you got what it takes, 'cause I'm Curtis Blow and I want you to know that these are the boys.